И покрај големите ветувања, досегашното владење на СДС по ништо не се разликува од нивното владење во минатото. Колку за подсетување, кога СДС беше на власт, како резултат на лошата економска политика, Македонија беше заобиколувана од странски инвеститори. Невработеността изнесуваше над 38%, а преку 200.000 луѓе беа оставени на улица. Истото се повторува и сега. Она што СДС им го нуди на граѓаните е сиромаштија, затворање на фабрики и залудно сликање пред објективот на камерите. Иако поминаа неколку месеци на локално ниво од нивното владење, а забрзо и една година од владењето на централно ниво, досега не видовме, ниту слушнавме да најават барем една странска инвестиција. Досега истите од улога на опозиција читаа пресови како индустријските зони биле само зелени ливади. ВМРО-ДПМН се бореше за секоја инвестиција. Како резултат на успешните политики, се отворија и лјадници работни места низ Македонија, вклучувајќи го и Прилеп, со што невработеноста падна под 23%. Слободните економски зони беа и ќе останат концепт кој ВМРО-ДПМН го промовираше во првите 40 дена работење. Во Тирс Алинци, покрај отворање на фабриките Гентерм и Акомпласт, минатата година беше поставен камен темелник на третата странска инвестиција ВИК, со која се очекува да бидат отворени нови 1000 работни места. Вкупната инвестиција изнесува околу 12 милиони евра и истата целосно ќе биде реализирана во неколку фази во наредните 4 до 5 години. Оваа фабрика се протега на површина од 5200 метри квадратни и наскоро ќе почне и официјално со производство. Благодарение на ВМРО-ДПМН, преку отворање на овие фабрики, а со тоа и на нови работни места, невработеноста во нашата општина значително се намали. Редно време е СДС да престане со лажните ветувања и конечно да сработи нешто корисно. За сега, освен бркање од работа и вдомување на партиски војници, не видовме никаков напредок. Секојдневното задолжување укажува дека на економијата и се заканува колапс, а екзистенцијата на многу семејства повторно е доведена во прашање. Им порачуваме на челниците и функционерите од СДС да престанат да се китат со туѓи перја и да направат напори околу привлекување на нови инвестиции и со тоа да ја продолжат успешната работа од наше време. За жал, народот на своја кожа секојдневно ја чувствува разликата во работењето. Наспроти реални, видливи резултати, сведоци сме на лагите од Заев, неговите министри и градоначалници, кои освен неспособност и погубни политики, немаат што друго да понудат.